Фактите и експертската истрага ќе му пресудат на Министерот за Здравство Венко Филипче. Најавувам дека во текот на следната недела, во првиот момент откако експертската истрага ќе покаже нов посериозен напредок, ќе ги соопштам ставовите на владата базирани на фактите од истрагата. За премиерот, поднесените оставки од Министерот, заменик Министерот за Здравство, како и директорите на Тетовската болница, ги разбира како висок морален и етички чин, и одговорност која е неминовна при вакви големи несреќи. Одговорност има и ќе има, јасно тврдена врз основа на непобитни форензички факти, а не врз основа на политички пресметки. Директорите депак назначени и од министерот Филипче испратија писмо до премиерот. дека министерот кој понуди оставка бил нивен мотиватор. Уморни и строшени понекогаш деморализирани, соочени нередко со гневот на јавноста. Во сето нашиот стожер беше и доктор Филипче, човекот кој секогаш го преземаше товарот на заедничките да одлуки. тоа е водач и конструктивен партнер. Тој е човекот кој не водеше ни стешки ни помалку тешки моменти, кој никогаш не престана да верува во системот и во неговите колеги. Тој го познава здравствениот систем, неговите недостатоци и можности. Нас ова, опозицијата бара и кривична одговорност. Повеќе не праќа порака до сите сегашни и идни функционери дека не смеат да се поигруваат со животите на нашите граѓани. Потребна е кривична одговорност до која ќе се дојде преку објективна и неутрална истрага која мора да биде реализирана. За Алијанса на Албанците оставките се задоцнети и представуваат обид за избегнување одговорност. Овие задоцнети оставки се обид да се оправда нефункционалната влада која мора да поднесе оставка до последниот. Тактика е на неодговорни функционери за да ја покријат својата вина. Брзање да го мордизираат револтот на граѓаните и игра да избегната од одговорност. Првите извештаи од истрагата треба да пристигнат од понеделник, кои ќе треба да ги утврдат причините, но и одговорноста за пожарот кој одзеде 14 животи.